Државата доцни со објавувањето на мерката за издавање на ваучери за туризам за оваа сезона, реагираат од туристичкиот сектор. Според нив, владата одамна требаше да го направи тоа затоа што биле на прагот на летото. Министерот за економија Бектеши најавува дека годинава државата ќе продолжи да им доделува ваучери за одмор на работниците со ниски приходи во домашни туристички капацитети. Според најавата, поддршката ќе изнесува 12.000 динари по апликант, а јавниот повик ќе биде објавен во втората половина од годинава. Доделувањето на ваучерите ќе биде по принципот прв дојден, прв услужен. За разлика од лани, кога беа доделени повеќе од 100.000 ваучери, годинава државата ќе подели само 1250 ваучери кои ќе бидат наменети за домаќинства со ниски приходи, чии месечни примања се од 30.000 динари, а ќе имаат вредност од 200 евра. Годинава ќе се даваат по редовна активност согласно програмата за поддршка на домашниот туризам за работници со ниски приходи.